Констатирам дека во време паузата не успеавме да најдеме некој посебен заеднички јазик со останатите пратенички групи. По однос на денеска изгласаниот дневен ред, седницата веќе беше најавена за закажување на 16-ти, од причини и пратеничките групи ги задолжувам да достават списоци за формирање на работни групи до 16-ти, како би можеле на 16-ти тие работни групи да ги формираме согласно паритетот на членството во работните, во анкетната комисија за скандалот со прислушкувањето. Две до четири работни групи ќе изговориме на координација по потреба за посета на институциите. Жал ми е што денеска седницата зема небројноста во анкетната комисија таков тек кој што зазема. Во секој случај, продолжението на денешната седница за формирање на работни групи ја закажувам за 16-ти, онака како што беше договорено. Одложено. Одложено. Ама ја одложи. Ама како може вие сами да предлагате без да разговарате, без да има право некој да каже? Да, некој друг, па дали некој друг бара збор? Треба да кажете дали има некој друг да бара збор. Сакате да одлагаме сѐ, ништо да не работиме. Која беше смислата сега тука што седевме толку време? Господине Шрегов, вчера барав од вас да побарате како претседател извештај од УБК за спроведената истрага. Врз основа на тој извештај ќе можеме да ги сослушуваме сведоците кои што доаѓаат од понеделник. До петок вие треба да доставите до утре до сите кои што имаат безбедносен сертификат ваков извештај. Што ќе бараат работните групи во УБК ако немаат извештај врз основа на кој што ќе имаат барем појдовна основа за испрашување на тоа што стои во извештајот? Госпоѓа Бонева. Ве молам, тоа и вчера го тргнавте од дневен ред и сега бегате од тоа. Такво барање немаше. Имаше вчера, имаше барање заклучок да биде изгласан. Комисијата немаше таков заклучок. Сега повторно не дозволувате. Јас ќе бев, госпоѓо Бонева, многу посреќен. Вие сакате да работи комисијата? Јас ќе бев многу посреќен денеска, ако дозволевте Мартин Протуѓер да дојде, па да зборуваме и за Елтеците, и за изборите во Охрид. Ќе бев многу граѓани во Македонија бараат одговор. Само, знаете што? Многу ќе бев среќен вашите функционери, ВМРО-ДПМНЕ, да ги донесе овде да почне да се сослушува. Е, за ова се Сведоци сами закажавте седница без одговор. Затоа што вие не сакате да правите циркус и да не малтретирате. Не дозволувате збор дури. Ќе работевме денеска. Изборите. Сакате да се влече сѐ да не се дојде до вистината, така? Еден век го нема ова шо. Дај коректно договор. Срамота. Колегијално право не почитувате, елементарно право не почитувате. Жал што не можам да ви помогнам да избегате од сѐ. Вие бегате од вистината. Катастрофа. Срам да ви. Въз основа на што ќе работиме тука? Циркус? Не, бара циркус да се прави. Ајде, ве молам. Не Јас не можам да ви држам седница и вашиот предлог да го давам на гласање, зашто немам седница. Цела јавност ја манипулирате за 20.000. Затоа што нема дневен ред. Абе, имаме дневен ред за работни групи. До 16-ти одложена. Вие си играте секој ден. Си играте секој ден, не држите по 5 сати тука за ништо. Срамота. Те слушам. Да, изјава се дава на седница, не вака. Не.